Tikveš ko negde v neko je selo, taj slana tipko veneše cvete, ubija det. Posredna solza od oko kapna, koga na brego tesen ta stapna, krvi si izmi jutro to belo. I koga vzraci čeli kod svetna, posledna misla ko ptica letna, majke mi samo ostana v selo, o detski oči. Krijev te v sebe nebesno kače, rumeno krvjevi tečeše v žili, vradost bez počin. Kaj oko detsko natopi zemlja, gorod svet nikna, razlista prolet. Kaj krvta vrela rastopi slana, crvena bulka zakiti pole. Majskata bulka i cvetot moder mirizba molat. Zakiti druže ognena puška, pa napred pojdi i drugi deca brani so gradi. Tikveš ko negde v neko je selo, kaj slana tivko veneše cvete, ubija det. Blizu srna, ke me solzeše pitom oko, a koliko je teško, koliko je gorko srna da plače. Zigra prsti na orozi prašni, popagja vogan topolite gordi, vo nivnite stebla se zaroni čelik, od karpite poteče krv. Во летото 1943 година, фашистите стрелаа 12 младинци од село Ваташа. Емисијава им ја посветуваме на 12-мината младинци од Ваташа и на 4. јули денот на борецот. Се наоѓаме на местото каде се стрелани 12-те младинци од Ваташа. Ке разговараме со тогашниот секретар на партиската организација на Ваташа, другарот Блажо Паркеов, со Ангел Ралев и Цвета Ралева. Посакате малку повеќе да ни објасните за денот на стрелањето на 12-те младинци од Ваташа. Са балето, нели, првен го фаќаат Димо Чекоров. После видоме карши оше две деца од суседните куќи овака нели ги изведува. На четвртиот пат едно дете Илчо, овој што е ве Димов, и го зедоа детето, разбираш. Пред нас го зедоа детето. И ми тоги нели веќе се истошиме дека детето го зеа и ќе ми тиме убиство. Му викам на сите нели тука нас. И таа мајка му негова почна да плаче, да вика, нели, али нема фајде, нели, тука војници, војник до војник беше наредено, нели. И така ни не видоме другите деца кога ги собрале, знаеш ли. Во кафенето се собрани 12 деца и 4 девојчиња. Од тие 4 девојчиња, двете се сестри на убиените деца. Во кафенето ги носеа и таму се јако тепани, знаеш ли. Во кафенето се јако тепани. Држи на некое дете и забите му ги изронили, знаеш ли, во кафенето, знаеш. Каде точно ги стрела онде? Е сега, точно се стрелани ете тука. Само не
како сега што е положбата, но то ги беше тоа сето бавчи, мали градинки беше. Нали. Тука се децата наредени, а метролезото од оваа страна, овака, од оваа страна, дека му велеле наредите се добро да можеме да вас сликаме нешто. Па после ќе ва пуштиме да се водите дома. А девојчињата ги оставиле со овај војниците, кај метролезото е, а децата таму ги наредели, знаеш. И најднаш палба и децата ги истепуваат. А како сте ги нашле децата просто? Е, после време едно таму, едно онамо. Васо Џорданов туа имаше една капина. Во таа капината го најдоме забиен и сечен овака после убиството и раката му беше вака сечена. А пак ова Димо Чекоров, зајчето што го викаме ние, тоа префрлило таму од таа страна, таму на брегот, але не можело би да издржи, подлегло на раната. И сега рековме, бар Васо е спасен, не можевме да го најдеме, 2 сата и повеќе го нуравме. Е сега, кога дојдовме тука, просто да децата не можеше да се познаваат изгорени, ко пламени. Се наоѓаме на могилата на непобедените во Прилеп. Ги замоливме другарот Аджимитревски Љупчо и Аризанков Благоја да ни кажат нешто повеќе за деновите на почетокот на револуцијата. Како младите луѓе од Прилеп биле воспитувани и нешто повеќе за нивните конкретни акции? Па, ако почнеме да се подсетиме од времето пред 30 години, кога ние бевме така млади, полни со елан, со дисциплина, свесни на својата одговорност, членови на кој партијата, која не изгледа, не направи вистински борци, тоа се незаборавими моменти. И ако зборуваме и за нашата револуција, мене ми се чини синоним на нашата револуција младоста. И ние кога се сеќаваме на сите тие тешки моменти на атмосферата, кога владееше мрако, бесието и теророт на бугарската окупаторска клика, ние се сеќаме на една неживена, полна со елан, дисциплинирана младост. Пред малку ни говоревте за случајот кога многу млади луѓе, околу 60-мина, биле стрелани во Давница. Дали тоа ги расколеба другите млади? Жестокиот терор, кој доби кулминација во давничкиот случај, кога беа стрелани 21 човек, воопшто не ја поколеба младината, вклучително ние што бевме најнепосредни учесници, ние 20-та бевме издвоени дури во онаја група за стрелјање. Ние знаеме што се случи таму, знаеме на кој начин беа масакрирани нашите другари, но она идеал за слобода, за независност, против фашизмот, за социализам беше таква моторна сила. Нас не непоколеба, ние продолжиме со уште поголема омраза против фашизмот, а со уште поголема љубов за народот да се бориме. И ние ја доведоме таа наша генерација, тие млади луѓе, тоа се е дали, тоа беа борците, ја доведоме до крај и она борба, до она победоносен завршен. Се наоѓаме на споменикот на револуцијата во Куманово. Другарот Диме Домузлиски е еден од преживеаните борци на првиот Карпушов одред. Кажете ни што за вас како млад човек Скоевец представуваше повикот на партијата за вооружено востание? Како го прифативте тоа? 4. јули е ден кога комунистичка партија донесе проглас и го достави до сите партии во Југославија. И нормално на тој ден го ми доживувавме сосема радосни, бидејќи да се покрај сите народи и народности во Југославија кои кренаа на востание, се активираше и партиската организација во Куманово. Во тие денови ние како младинци не бевме зафатени, бидејќи имаше постари членови на партијата, така да од нив се формираше
поискусни луѓе, од нив се формираше, формираа два одреди во Куманово. Меѓутоа, дојде ред и на нас во 1943 година, кога Карпуш формира свој одред, прв Кумановски Карпушов одред, меѓу кој имав чест да бидам и јас. 4. јули се спаѓа, се подудара со една наша прва акција на тој Карпушов одред. Така да на 4. јули 1943 година имавме една успела акција, прва успела акција на Кумановскиот одред во село Суфорах. Ние ја пееме песната за Христијан Карпош. Вие како негов соборник, што ќе ни кажете за него? Тешко е во два-три збора да се за него нешто каже. Тој изникна како јунак, како легенда во народот и денеска представува легенда. Се наоѓаме меѓу војниците од единицата на другарот Радановиќ. Скоро сите се млади луѓе, родени во слободна земја, одраснати во мир. Што за вас представуваат зборовите мир, слобода? За мене слобода представува мир и изградњу социализма и сретен живот свих луѓи. 1, 2, 3, сад! Слобода е за мене љубав, радост, спорт и успешен рад во бенешите. За мене е слобода нешто најлепше. Зашто се и ми данас, зашто и ми данас улажемо велике напоре да би се што боле обучили и ако затребе да бранимо сваки педел наше земле. Партизанка,